Довербата во правосудниот систем од 2% мора да порасне без разлика какви реформи се потребни, за да може државата да оди напред. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека очајно чека предлози за реформи на судскиот и обвинителскиот совет, за да се врати довербата на граѓаните во судството. Тој вели дека чека конкретни предлози и решенија и е отворен за секого кој има предлог и идеја како тоа да се направи. Само судскиот систем да се исчисти од, како што рече, криминалните имиња што не донесоа нова дерече на кое што сме. Останува на ставот дека судскиот и обвинителскиот совет треба да се распуштат, а доколку некој смета дека треба нешто друго да се направи, тогаш треба да излезе и да каже, подвлече премиерот. Јас не се откажувам и од распуштањето од судскиот совет како реформа и од распуштањето на советот на јавни обвинители. Чекам предлози, еве, очајно молам за предлози за да не биде довербата кај граѓаните 2% во правосудството, да не бидат криминалци честни граѓани, а честните граѓани да бидат криминалци. Зашто? Затоа што имаме исклучоци на корумпирани обвинители и суди. Тоа не е генералната слика, да се разбереме, имаме такви исклучоци. Немам ниту братучеди, ниту браќа, ниту сестри. Ево, јавно кажувам на македонската јавност, овој народ му е прекуглава да се чувствува како граѓанин од вторед во својата држава. Зошто? Затоа што неколкумина криминалци мислат дека се над законот. Како и премиерот, така и министерот за правда Игор Филков смета дека потребни се итни реформи во правосудството. На денешниот прв брифинг со новинарите тој образложи дека е на иста линија со представниците на меѓународната заедница во земјава, но и со премиерот во нивните изјави дека мора да се преземе нешто. И покрај инсистирањата на новинарите да одговори на какви конкретни предлози мисли, тој остана дециден на тврдењата дека во моментов се бараат решенија, а потребна е и широка дебата. Со оглед на тоа што последните измени на кривичниот законник предизвикаа бура од реакции во јавноста, бидејќи застарија дела на повеќе функционери, министерот Филков информираше дека во моментов се работи на тоа да се формира работна група која ќе направи нови измени согласно критериумите на ЕУ. Имено, Дейвид Гир, како американската амбасадорка во Скопје Анџела Агелер, неодамна изјавија дека реформи во правосудството мора да се донесат и спроведат што побрзо, но при тоа да се внимава при носењето и спроведувањето на секоја реформа одделно.